Един, овде во Отешево, кој што во овие моменти е центарот на случувањата, каде што се собрани Алексис Ципрас, Зоран Заев со нивните делегации и меѓународните представници Федерика Могерини, Јоханес Хан, Розмари Ди Карло, преговарачот Метју Нимиц, тие се овде во Тешево на заеднички ручек. Има, како што споменат и во најавата, куса средба овде при самото пристигнување по подпишувањето на договорот Заев и Ципрас, но сепак не е исклучена можноста и по за време на ручекот да се разговара за тоа што понатаму и за билатерална средба по ручекот. Со 4 глисери пристигна по подпишувањето на договорот овде во Отешево, каде што во моментот реков дека целата делегација е на ручек. Откако тие заминаа, останаа еврокомесарите Федерика Могерини и Јоханес Хан, кои што и дадоа изјави. Според нив, овој договор кој што го подпишаа Македонија и Грција и нуди европска иднина на земјава и нуди добро. Предлагам да ги проследим изјавите на Могерини и на Хан. На вистина, историски ден, многу добро се сеќавам на првите чекори за овие преговори со 20 премиери, со 20 министри за надворешни работи. Се заблагодарувам од моја страна. Многу луѓе беа скептични за можноста да се постигне взаемно корисен договор. Таму сме. Благодарам за посветеността и храброста и лидерството. Најпрво треба да им се заблагодариме на двете страни, бидејќи направиат сите ние европјани да сме горди. Ова историски ден, исто така и за граѓаните на Македонија и на Грција, да искористат ова можност. Сега имаат чиста евроатлантска перспектива. За две недели Европскиот совет ќе даде позитивна насока, се надевам, за да се отвори европската перспектива и секако потоа мораме да ги преземеме следните чекори, бидејќи ова е на крај на патување, но исто така и почеток на ново патување кон евроатлантска интеграција. За позицијата, мислам дека на крајот, на краиштата, сите ќе ги овидат и ќе го анализираат договорот. Тоа е добар договор, компромис е, добар компромис, добриот компромис обично е договор каде што сите мораат да дадат понешто за да добијат нешто друго. Ова беа изјавите на еврокомесарите Федерика Могерини и Јоханес Хан по пристигнувањето овде во Тешево. Веднаш откако ги дадо изјавите за новинарите и тие се упатија на заедничкиот ручек, се обидовме да дознаеме некои пикантерии околу тоа што имаат на менито гостите и сите оние државници кои што се овде во Отешево. Дознавме само дека краб немало да има за ручек, дека ќе имало чорба од краб. Бидејќи слушаме музика, прашавме кој тоа ги забавува. Гостите ни рекоа дека тоа е групата Фолтин. Барем тоа се такви како некои неофицијални информации. Во секој случај, овде останата засега само екипата на телевизија 24. Ние, значи, за некоја минута мораме да го напуштиме ова место, бидејќи сите новинарски екипи веќе се заминат и никој не смее да остане овде. Остануваат само глисери, кои што ги гледате позади мене, двата хеликоптери кои што се овде тука, еден воен, еден полициски, и гостите кои што и домакините кои што веројатно ќе уживаат во ручекот.